Од Сдруженијето Екогерила велат дека штетата направена на околината за да се отворат патиштата каде што се изградени хидроцентрали е создавање можност за поплава, каква што пред 2 дена имаше во општина Теарце. Сечење на дрвјата, копањето на земјата, пренасочувањето на речните корита, но и воведувањето на речните води во цевките за финансиска корист на некои луѓе, блиски до централната и локалната власт, создаваат лизгање на земјиштето и поплави. Од Екогерила велат дека повеќе пати ги предупредиле надлежните веднаш да престанат со изградбата на овие хидроцентрали, со образложение дека ја уништуваат животната средина и екосистемот, а од следната влада бараат да ги разгледа издадените решенија и концесии. Инаку реката Габровница кај мостот во село Доброште се излеа пред 2 дена, при што го поплави регионалниот пат Тетово-Јажинце и неколку земјоделски површини, а уштети повеќе електрични столбови. Градоначалникот на општина Теарце Исена Сани рече дека за потенцијалните опасности од поплави алармирал уште во 2015 година кога се излеа реката Поника. Тој побарал од надлежните да се чистат речните корита. Тогаш кога го доживевме елементарна непогода со река Поника во исто село во Доброште, им реков луѓе овде постои опасност, мора да се чисти коритото и мостот, бидејќи може да се блокира патот. Тоа што и се насани барал од органите кои се одговорни, значи кризниот штаб, и денес каков одговор имамо ние. А пак да речемо благодарение на тоа што немамо жртви. Денес сообраќајот на регионалниот пат Тетово-Јажинце се одвива нормално, а штетите од поплавата во општина Теарце допрва ќе се утврдуваат.